Почитувани дами и господа, добро вечер, поздрав од студиото на Македонската телевизија. Време е за големото скопско и македонско дерби, вечната војна фудбалска, спортска меѓу Вардар и Работнички. За момент Асани, Адем, одлично комбинираа тука фудбалерите на Работнички. Топка кон Калани. И еве сега можност. Трајков. Еве голема шанса. 1:0 за Работнички, седма минута. Гостите водат во Скопје со голот на Имери. Во оваа скопска пресметка, практично на стадионот каде што игра и Работнички, но во ситуација како гости, сега победуваат против Вардар, седма минута, 0:1, Имери. Босанчиќ. Каква грешка на Босанчиќ и се укажува шанса за Работнички од огромна далечина. Излезен беше голманот Талески. Каков обид на удар од аголот за Работнички. Работнички поконкретен, поопасен. Имери. Добар центар шут. Омерагиќ исфрла и сега голема шанса. Уште еден добар удар. Кастењада. Бабунски, Кастењада. Добро движење. Танев покрај голот. Се редат шанси, обиди на Вардар. Гледате колку е борбен Кадриу, меѓутоа и Матиќ. Кастењада, се вратил Трајков тука да помогне во одбраната. Мато, Мато кога ќе тргне, ау, каков судар. И еве сега голема шанса, Омерагиќ. Кастењада. Омерагиќ е висок, доминантен, не успеа да упати директен удар, но затоа еве сега можност, Данев ќе шутира директно Бабунски. Бабунски, одличен шут и боксува, брани. Добра контрола на Асани, меѓутоа греши. Омерагиќ, Данев, Кастењада, бара пенал. И да видиме дали е досуден пенал, се чуди Демири. Го коментирам натпреварот од студиото на Македонската телевизија, ќе се проверува во ВАР собата секако. Давид Бабунски очи во очи со Василев. Бабунски, 1:1. Притискаше Вардар со сите сили, се редеа шанси. Еве сега можност за Работнички на стартот од вториот дел да се закани. И добар удар беше ова. Нов напад на Работнички, нема многу опции овде и сега еве голема шанса. Еден на еден Кадриу. Каква можност за Работнички, но има офсајд, не вреди ништо од ова. Има доста избор. Лево го имаше Калани, меѓутоа не успеа во тој. Сега Бабунски на спротивната страна може да биде опасно. Бабунски, Кастењада и Демири. Има еден жолт картон, сега ќе добие втор црвен. 55-та минута. И ќе му биде потврден вториот жолт картон, ќе оди надвор, а Вардар е во напад. Кастењада. Топка кон Омерагиќ, Мато, голема шанса, Кастењада, 2-1, 59-та минута. Какво дерби во Скопје, резултатски пресврт, Вардар брзо ја користи бројчаната предност. 59-та минута. Која сезонава нема пораз и игра одлично и се разбира еден од конкурентите главни за титулата. И сега мајсторија на Мато, 69-та минута, 3-1. Мато, негов осми погодок во седмиот меч. За потврда на доминацијата на Вардар, за Вардар важеше за фаворит пред овој меч против Работнички. Работнички во овие дерби мечеви секогаш дава максимум и сега да видиме. Добар удар беше ова. Данев. Закарич. Еве сега можност и за 4-1, меѓутоа не успеа. И во моментов крај на мечот на арената Тодор Проески. Вардар го доби скопското дерби со 3 спрема 1 во натпревар супер квалитетен прволигашки, со пресврт стигна до својата шеста победа на седмиот натпревар сезонава.